Дојде сестра ми и ми кажа дека мора да се пријавам во УJП и дека треба да издавам фискални сметки. Јас појма немам како се прави тоа. Со ова си плаќам факултет, студентски, сѐ. Дај бе да поедноставен пат да најдеме, да помогнеме на девојчето. Ти знаеш дека немам веќе ингеренции јас, дека работев чесно и дека дадов оставка, никој не ме реца. А што ако продолжам вака да работам? Право у затвор. Си ми вака тажна нешто ми изгледаш. Ka frikë se nuk ka llogari fiskale të tjerë, prandaj. А зашто не продаваш од интернет? Затоа што сакам луѓето да го видат накитот, да почувствуваат дека е нешто живо. Zotëri ish ministër, sikur ta kishe bo një telefonatë atij kusherini tond që punon te regjistri qendror. Абе, немам ингеренции, ви кажав, ама види, добра идеја. Јас ќе видам да решам со братучед ми да ти биде согласно лабаво и лесно со документи. Сметководството ти е од мене. Дајте некако да најдеме начин да му помогнеме на детево. Ова не е обичен штанд. Ова е нов живот во чаршијата. Ќе ја донесам струјата. Од мене имаш светло. Од мене, значи, за сите ќе купам по едно ланче. А од мене едно големо срце. Ja, kusha, duhet t'i ndihmojmë një vajzës në çarshi e hap një biznes të ri. T'i jap më vonë informatat, sa më e thjeshtë mundesh të ishte. Shekulli 21. Po krejt bre është online.